Со 3,5% раст на бруто домашниот производ за ова и следната година, Македонија ќе биде меѓу топ 5 земјите во Европа со најголем економски раст за периодот, стои во најновата пролетна економска прогноза на Европската комисија. Пред Македонија е Ирска со 4,9% раст на бруто домашниот производ, Романија со 4,2%, Малта со 4,1% и Полска со 4,2%. Грција пак ќе биде единствената европска држава што годинава ќе остане во рецесија со негативен раст од 0,3% на бруто домашниот производ, а на ниво на Европската унија истиот ќе изнесува 1,8%. Сепак, Еврокомисијата во однос на македонската економија предупредува дека инвестициските можности се сепак предмет на значаен ризик што произлегува од одложената примена на јавните инфраструктурни проекти и од продолжувањето на политичката несигурност. Европската комисија прогнозира и намалување на невработеността во Македонија, која годинава се очекува да падне на 24,7%, а до година да изнесува 23,5%, што за повеќе од 10% намалување на невработеността во однос на состојбата од пред 10 години, кога таа во Македонија изнесувала 33,8%. Во однос на невработеността, македонската држава ќе има идентичен просек со Грција 24,7%, а за 0,1% и да го надмине јужниот сосед во 2016 година. Со овој просек, Грција останува единствената земја на Европската унија со најголем процент на невработени лица, а по неа следува Шпанија со 20%, додека Чешка со 4,5% невработени е земја со највисок процент на вработеност. На ниво на Европската унија просекот на невработеност е околу 9%. Во однос на јавниот долг, Европската комисија прогнозира дека ќе продолжи да расте во Македонија. Тој изнесувал 37,9% на бруто домашниот производ минатата година. Годинава се очекува да нарасне на 39,6%, додека во 2017 година се очекува да дојде до 40,6% на бруто домашниот производ, што е далеко од поставениот лимит на 60% од бруто домашниот производ од страна на Европската унија. Растот во Европа се одржува и покрај се потешката глобална околина. Има се повеќе знаци дека политиките за обезбедување на повеќе работни места и поддршка во инвестициите даваат резултати. Сепак, ние мора уште многу да направиме за да ја допреме нееднаквоста. Според Европската комисија, фискалната дисциплина повторно разочара, иако македонската влада успеа значително да го намали дефицитот. Неформалната влада на Европската унија посочува дека изгледите остануваат оптимистички со тоа што домашната побарувачка станува единствениот двигател на растот во иднина, но негативните ризици се зголемија. Еврокомисијата наведува дека растот на бруто домашниот производ во Македонија се зголемувал на подобро балансирана основа. Домашната побарувачка е веројатно да биде единствен извор на раст, со тоа што приватната потрошувачка обезбедува најголем придонес во двете години, како и придобивките од позитивните трендови на платите и вработеноста, бенигната цена на животната средина и понатамошното зголемување на социјалните трансфери и пензиите. Според официјален Брисел, приватните инвестициски трошоци се очекува да се водат од зајакнување на довербата на инвеститорите, како и на намалување на политичката криза. Инвестициските расходи на владата пак, Европската комисија наведува дека е веројатно да се зголемат малку како удел на бруто домашниот производ во 2016 година, но и тие да останат на тоа ниво во 2017 година. Во оваа многу позитивна економска прогноза на Европската комисија за Република Македонија, единствено се предупредува дека фискалната консолидација останува предизвик.